Стадион. Емисија за вашата вистина. Гюровски, се слушаме ли? Професор на факултетот за безбедност. Ајде за црквата. Тоа ти е и хоби, и пасија, и ти беше порано главна активност како новинар. Ова со црквата, кој е ставот на Гюровски? Вакар, не знам, ќе го прашам тоа и Пимен подосна, дали некој се случило поради пандемија, поради епидемија, црквите да бидат отворени, меѓутоа граѓаните да бидат затворени. Поздрав до вашите слушатели на радио мрежа канал 77 и слушаната емисија Стадион во овие тешки моменти. Верувам дека сите ќе останеме дома и на тој начин дадеме придонес кон побрзо справување со оваа пандемија. Сметам дека во моментов во земјава се направи состојба во однос на прославувањето на Великден. Црквата постапи согласно насоките од државата и ги повика верниците да останат. И како католичката, така и православната црква, своите обреди ќе ги направи зад затворени врати. Се тоа што се случува во соборниот храм и другите цркви е доследно почитување на манастирите. Малку прехистерично се нападна дел од верниците кои отидоа да запалат свеќа, да одат почи, да го прослават Великден, а во однос на причеста и фамозната лажичка, сепак сметам дека за тоа треба да дебатираат и своето мислење да го кажат и теолозите, но и здравствените работници. Важно и црквата да ги спочитува во најголемиот дел насоките. Вечерва ќе имаме литургија која ќе биде пренесувана на преку телевизија, преку интернет и на тој начин заеднички сите домови во суштина ќе бидат храмови и ќе го прославуваат Великден. Гюровски, светот за време на коронавирусот е доста променет, ќе биде променет и после. Се надевам тоа побрзо ќе се случи, дали со лекови, дали со намалување на ширењето на короната, влијанието на времето, летниот период. И дај Боже што побрзо вакцина. Слушнахме тие медицински аспекти од двајца доктори на почетокот на емисијата Стадион. Се прават анализи не само медицински, социолошки. Оваа дистанца ќе продолжи понатаму, меѓутоа се прават и безбедности, политички, геостратешки поместувања, различни структури се најавуваат. Имаме тука еден главен проблем. Сега, суверенистите, оние кои што се за поголемо затварање на државите, на нациите и поголема нивна себишност, наспроти тие транснационални институции, како што е, например, НАТО, како да се во предност. Кои се првишните анализи на вашата фела во поглед на тие пост-корона поместувања стратешки, геополитички и безбедности? Не смееме да дозволиме најважнова здравствена да прерасне во безбедносна криза, со оглед на тоа што последиците, особено од пандемијата по економијата, ќе бидат големи и економската безбедност ќе биде значително нарушена. Добро, рековте, и овој процес на глобален пораз на сите меѓународни организации, голема криза на мултилатералните односи, сметам дека ќе дојде до процес на деглобализација, со оглед на тоа што системот за рано предупредување, превенција, која требаше да го направат од страна и на Светската здравствена организација, и од Обединетите нации, и од Европската унија, но и од Северноатлантската алијанса, значајно потврлија и токму предупредувањето кое требаше да биде направено за да ние се подготвиме сите во делот на Европа, но и светот, апсолутно се покажа дека не функционира системот и овие состојби ќе доведат до преиспитување генерално на сите јавни политики. Доколку Европската унија и сите овие меѓународни организации не се снајдат во целокупниот одговор на кризата, согрет на тоа што основните три принципи
на солидарност, еднаквост, заедничка безбедност, падна во суштина во првите месец дена по реакцијата на оваа пандемија и треба да има покрај ние внатрешно преиспитување и преиспитување на политиките генерално на меѓународните организации, затоа што после оваа криза ќе се доведе во прашање во суштина и нивното постоење. Оваа нееднаквост која се доведе и која ќе ја продлабочи по справувањето со пандемијата, јас верувам и сум оптимист дека ќе биде победена и дека Македонија полека ќе влезе во процесот на нормализација со месец мај, ќе живееме во тој период со справување со пандемијата, но особено е важно да внимаваме и на функционирањето на политичкиот систем, почитувањето на човековите права и слободи и демократијата и да се направи одреден баланс и да им се помогне на здравствениот систем во однос на справувањето со оваа пандемија, во однос на меѓународната безбедност. Значи, сметам дека ние треба после оваа криза да се свртиме малце дома, да проговориме каде не функционирале одредени делови од системот, зошто не функционираат и од меѓународната безбедност, и сметам дека национализмот, односно јакнењето на националните рамки, зајакнувањето на националните ресурси ќе дојде многу повеќе и ќе дојде до поголемо затворање внатре на државите и заради тоа меѓународните односи од оваа криза сметам дека ќе бидат ранливи и треба многу подолг период да се опорават. Затоа ние треба да се свртиме дома и внатрешните ресурси значајно да ги подобриме во однос на цивилната заштита, системот за управување со кризи, но сега не е време за критики. Туку особено е важност то овој дух на обединување на нацијата која го гледам и преку овие емисии го слушаме, да продолжи во периодот по завршување на оваа криза некаде крајот на мај, почетокот на јуни, зашто особено економските последици и ризиците по економската безбедност ќе бидат многу тешки за нас. А ќе може да учат и развините земји западот од она што се случува сега со коронавирусот или од по инерција на социализмот, како да тие поранешни социјалистички или комунистички држави некако подобро се справуваат. Дали поради системот на цивилна заштита, дали поради јавното здравство кое е посилно, дали тие поуки ќе влијат понатаму на времето кое што ќе го живееме после коронавирусот. Веројатно ќе се направи некој микс. Нема, например, западните земји да смета дека они се супериорни на сите, затоа што се покажа дека тенковите и авионите и носачите на авиони не помагаат ништо во оваа ситуација. Ова е невидлив непријател и треба сосема поинаква структура. Добро рековте. Значи, после оваа состојба многу граѓани, па и ние дел од академската зеница, се прашуваме чумо толково вооружување, големи меѓународни воени организации, кога еден вирус го порази светот и глобалните организации и не можеше да дојде до рано предупредување. Имаме различно поместување на силите. Светската здравствена организација реално како да прерасна во светски полицајци ја зема досегашната улога на Соединетите Американски држави. Идејата за формирање на светска влада која даде Гордон Браун во однос на функционирањето и решавањето на кризата не најде на разбирање. Гледате, Вашингтон и Москва реално почнуваат многу повеќе да соработуваат. Значи, Кина се враќа на голема врата, особено во регионот на југоисточна Европа. Значи, имаме генерално промена на глобалната слика на силите и особено тоа ќе влија и на покрај на безбедносниот и на финансискиот дел. И оттука сметам дека токму и вие она што го рековте. Градењето на собствените капацитети и во однос на цивилната заштита и управувањето со кризи, но и посветувањето на процесот на едукација и процесот на здравство. Тие три столбови треба да се значени за секој политички субјект кој би дошле во земјата. Верувам дека сите ние ќе ги научиме сите овие лекции, особено во меѓународните односи, во меѓународната безбедност. Гледате, сега споменавте некои интересни констатации. Кремљ се јавува како главен промотор и заштитник на Светската здравствена организација наспроти изјавите на официален Вашингтон. Значи, пред и по корона светот,
овој глобален свет, ова општество нема да биде во суштина исто, дел од меѓународните организации, особено Европската унија. Ако не го коригира, ако не го промени своето делување и не го одигра својот главен збор во справувањето со економската криза и загрозувањето на незината безбедност, навистина сериозно ќе бидат во прашање доведени интегративните процеси. Ами исто така и Северноатлантската алијанса уште пофункционално треба да делува, а ние треба по ова да се свртиме дома, да прашаме каде потфрли безбедносниот систем. Со она што максимално ги имаме ресурсите, тие максимално се употребуваат, важно е што во најголемиот дел политиката се напушти и соодветно сметам треба да се искаже достоинствена почит и на здравствените работници, особено на луѓето од полицијата, кои секојдневно и од армијата, кои секојдневно се справуваат со оваа криза. Ние треба уште сега да размислуваме за преиспитување на дел од јавните политики и функционирањето на системот, но за тоа некаде по завршување веројатно на вториот месец од воредната состојба некаде околу 17 мај и се надевам дека тогаш нема да има реална потреба за продолжување на трет месец на воредната состојба, туку институциите ќе се справуваат и понатаму со бројките на заразени кои верувам дека ќе почнат да паѓаат со почетокот на месец мај. Да, и една работа која што е добра, сите лоши работи што ги донесе коронавирусот и ги носи, се уште може би ќе ги носи понатаму во намален обем. Се надевам, е тоа што добро влијаеше на војните, како да стивнаа сите војни, сите конфликти. Вчера прочитав во Јемен, двете страни веќе се пред договор за примирје и за договарање, решавање на проблемот. А тоа е една забелешка, една констатација нека биде. И кратко да ми кажете, Гјуровски, за посткорона, економските последици на безбедност, социјални случувања, немери, ќе има доста проблеми. Како да се врати во форма пак економијата? Дали ќе биде така постепено или, дај Боже, како што предвидуваат американците, како во V форма да биде? Паѓаше надолу и нагло да се качи нагоре, ако може така. Колегите од економските науки и од тој сектор зборуваат дека и сметаат дека како ќе биде како е мала државата, како и економијата како нашата, во суштина последиците ќе бидат уште помали, но неизбежни, се разбира, и токму заради потресот кој ќе биде по економската безбедност и кој болките по домашната економија, по платниот промет, по исплатата на данокот, а на крајот сето тоа данокот ќе оплатат граѓаните кога ќе треба да се фатат за својот џеп и да ги задоволат потребите за своето семејство. Оттука сметам дека што побрзо треба да се размислува за отпочнување на процесот на нормализација, значи на подготовка за процесот на нормализација, и во следните 30 до 60 дена веројатно ние ќе живееме со овој проблем, составен дел ќе биде од нашето доживење, но нужно е потребно некаде кон втората половина на месец мај, доколку не дојде излезе состојбата од контрола, верувам дека така нема да се случи, да дојде до процес на нормализација. Индустријските капацитети, економијата, но и државниот апарат полека да започне со заштитни мерки, носење на ракавици, носење на маска, да започне да работи полека земјата и да се следи она што се прави во Австрија, Германија, Хрватска, и токму како резултат на запазување на економското живење, сметам дека многу појако и подобро ќе се справиме со коронавирусот и последиците, се разбира, ќе бидат многу помали. Овде научивме дека треба да се вложи во едукацијата, во образованието, треба да се вложи во здравството пред се, но и во безбедноста. Верувам дека тие три алатки нема да се заборават. Има дилема дали ќе нас ќе не направи по-алчни, по-себични луѓето, или пак малце повеќе ќе соработуваме. Верувам дека многу повеќе ќе смениме човечката слика, човечкиот лик, но и воедно ќе се посветиме на градење на домашните ресурси, јавните политики. Процесот на интеграција кон Европската унија е малку подолг и сметам дека посветувањето на градењето на собствените ресурси и на јавните политики од собствениот кадар многу повеќе ќе не одржи и во економската состојба. Еве, гледате, дело домашните капацитети кои ги имаме овозможуваат и снабдувањето на храна, вода, млеко и така натаму, основните намирници, без проблем да се одвиваат низ трговските маркети.
Благодарам, па можеме да ги споменеме тука и оние текстилни фабрики кои што конфекции се преориентираа, па произведуваат маски, може би веројатно, не знам дали има можности за ракавици, за и за заштитни средства. Имаме заштитни средства Алкалоид прави. А благодарам професор Маријан Гюровски. Стадион. Емисија за вашата вистина.